Тоа е иднината на Македонија. Тоа е иднината на напредокот. Тоа е новата ера. Драги пријатели, за да го реализираме ова, за да се движиме напред и да ја започнеме новата ера, ние мораме најпрвин да се ослободиме од помрачувањето кое ја зафати Македонија. Ослободувањето од тоа помрачување ќе започне на наредните локални избори на 15 октомври, а ќе заврши со предвремени парламентарни избори и враќање на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија на чело на Република Македонија.